Почитувани другарки, храбри социјалдемократки, драги гости, почитувани претставници на организации, поддржувачи за еднакви можности и права на жените, вечерва, денеска овде, присутни овде. Чест ми е што денеска на одбележувањето на 20 години од Форумот на жени на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија имам чест да бидам на оваа сцена опкружен со силни, храбри, праведни жени. Ред е на роденденот да се дојде со подарок. Па затоа ви го дарувам моето срце, срце кое што чука исто како вашето срце, срце во кое што има место за сите вас. Да се биде дел од Форумот на жени не значи да се биде само дел од политичка организација, туку дел од заедница која дава пример за организираност, сплотеност, мудрост и храброст. Затоа задоволството да се биде денеска овде е двојно големо. Господ рекол: "Шест дена работи во неделата, еден ден одмарај." Недела е тој ден, затоа што го сакаме како ден за нас, за семејствата, за одмор. Недела е ден и за одмор, и за уживање, и за релаксација. Но има ли поубаво нешто кога во недела си во друштво на Форумот на жени на Социјалдемократскиот сојуз? Сполај ти, Господе, за овој убав ден. Има една убава изрека која вели: "Зад секој успешен маж стои успешна жена." И обратно, секако. Ама зад среќен претседател на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија стојат многу успешни, мудри, вредни и убави жени. Тоа сте вие, мои социјалдемократки. Еве, вчера заедно со Радмила се вративме од Шведска со уште еден заеднички успех. Овој убав говор, таа таму го пишуваше. Мотивирана од Прогресив Алијанс. Горд сум јас и Радмила на меѓународниот успех на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, затоа што претставува голема, огромна чест. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија стана дел од лидерството на влијателното меѓународно движење Прогресивна алијанса. Во рамките на нашата работна посета во Шведска, јас и заменик претседателката на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, Радмила, сме избрани во бордот на Прогресивната алијанса, највисокото тело што ги дава политичките насоки и решава за најважните организациски прашања и политички прашања на светско ниво. Нашата позиција како Социјалдемократски сојуз на Македонија е јасна. Потребни се повеќе жени во политиката и тоа заедно со вас секако ќе го сториме. Во нашиот извршен одбор повеќе од половина членови се жени. Еднакви сме, можеме, тоа е пораката што ја испраќаме. Ние сме предводници и на концептот 50-50 на застапеност на жените во политиката. Не како бројка, туку како суштина, како квалитет. И кога, ако не денеска, да кажам дека ме имате на ваша страна на следните изборни листи? Социјалдемократскиот сојуз ќе има 50-50, целосна еднаквост.